Началникот Коце Трајановски одлично ја заврши својата работа за неговиот мандат. Граѓаните се апсолутно задоволни затоа што самите увидува на лице место дека се нешто се работи, се нешто се прави. Се што ветувал има направено. Тој е добар човек, верен човек. Кога има слога и соработка, има и успеси. Согледно тоа што го има направено тука во населба, да, јас мислам дека ќе биде добар градоначалник на Скопје. Одличен градоначалник ќе биде Коце за град Скопје. За Скопје, Коце Трајановски. Заедно можеме повеќе.